Министерот за здравство Венко Филипче при посетата на здравствениот дом во Скопје истакна дека е направен оперативен план за процесот на вакцинација согласно бројот на вакцини кои ќе бидат на располагање, како и приоритетните групи според кои ќе се спроведува имунизацијата. За сега се пријавени 4000 здравствени работници, од кои што околу 2000 се во Скопје, останатите се во другите градови. Таму вакцинацијата ќе се спроведува во вакциналните пунктови, по примерот на вакцинацијата за сезонски грип, така да еве сега ги утврдивме местата, лекарите кои што ќе работат со системот на вакцинација, медицинските сестри, секако искусните тимови, специализантите кои што ќе бидат во еден дел повлечени од специализација од клиниката за педиатрија, зашто исто така е направен распоред, понатаму местото каде што тука ќе се чуваат во здравствениот дом вакцините, односно фрижидерите на температура за вакцините од Кина од 3 до 8 степени, веќе спремниот еден фрижидер на температура од минус 70 степени, така да у првиот момент кога вакцините ќе стигнат, може и практично да започне процесот на вакцинација. Овие денови и вчера интензивно разговаравме, и денеска интензивно правната служба разговара во однос на транспортот на вакцините. Јас верувам дека за навистина кратко време ќе знаеме и точно датум кога ќе пристигнат во нашата земја. Според планот, ќе се вакцинираат 2500 луѓе на ден. 4 поликлиники ќе работат восменски, другите само прва смена, ќе се вакцинира и во сабота. Од утре се пушта и сајтот за пријавување за вакцинација. Според Филипче, и модуларните болници може да се вклучат во процесот на вакцинација. Сајтот се очекува да биде во функција утре. И тоа значи дека буквално секој може да се пријави. Системот сам ќе генерира приоритети, што значи дека ќе ги прими податоците дури и за помладите кои што немаат хронични болести, а кои што изразуваат воља за вакцинација, и тогаш кога ќе дојде системот овој редот за вакцинација, ќе им стигне известување соодветно. Значи волјата се изразува еднаш преку регистрација на сајт. Вакциналните пунктови, здравствените домови, согласно капацитетот, организираат соодветен број на места за вакцинација во рамките на својата институција. Согласно волјата, желбата за вакцинација, навистина да направиме и нешто што ќе значи проширување на капацитетите. Спремни се во еден дел и модуларните болници. Тие сега се практично секаде скоро поставени. Пациентите се во старите болници и тоа е еден систем на кој што размислуваме. Во модуларните да се прави вакцинација? Помеѓу другото, да. Министерот не најави заострување на мерките затоа што бројките на новозаразени не се толку алармантни, но се следи британскиот сој на коронавирусот кој од минатиот месец е присутен и во државава. За сега нема индикација дека треба да има заострување на мерките. И понатаму се прават интензивни анализи на типот на вирусот, детектирана е таа варијанта на британскиот сој на вирус. Јас вчера утек на денот имав средба со британската амбасадорка, размеривме искуства во однос на тоа како почнал овој силен бран во Велика Британија и какви мерки преземале, на што се должат. За сега сметаме дека нема потреба да отстапуваме од мерките кои што за сега на сила. Македонија очекува 200.000 дози од кинеските вакцини Синофарм.